сообраќај. Повеќе домашни фирми веќе се заинтересирани за преземање на товарниот и на патничкиот сообраќај од државната железница. Проектот е веќе изготвен, се чека негово конечно усвојување. Се подготвува теренот за влез на конкуренција во железничкиот сообраќај. Освен државната железница, патнички и товарен сообраќај ќе може да вршат повеќе компании. Токму товарниот сообраќај е атрактивен за фирмите, особено за оние кои своите стоки ги превезуваат со железницата. Тоа ќе им го олесни бизнисот, наместо да ѝ плаќаат на железницата, превозот сами ќе го вршат. Правилникот за старт на конкуренцијата е веќе подготвен. Се чека на Агенцијата за железнички сообраќај од каде ќе се добиваат лиценци за работа. Според информации на А1, дел од домашните компании веќе се подготвуваат, прават анализи и пресметки за влез во овој бизнис. Неодамна МЖ се подели на два дела: инфраструктура што останува во раце на државата и транспорт што треба да се приватизира. Интерес за купување на овој високо профитабилен дел со транспорт на тешка стока веќе пројавија повеќе домашни, но и странски компании. Сега се отвара нова можност фирмите да влезат во овој бизнис без да го купат транспортниот дел. Ова, според познавачите, ќе влијае на интересот кај компаниите за купување на транспортот што произлезе од Македонски железници.